И здраво на сите, добро дојдовте во моето ново видео. Денеска играме GTA San Andreas Classic Edition. Денеска ќе ви покажам еден мод кој што ви овозможува да влезете во било која куќа у Grove Street и сило Grove Street. Да, луѓе мои, значи направија интериери, мислам не баш во сите, али во неколку да. Ова уште не е доправено како што гледате, ако има врата. Ова е направено, погледнете. А? Како ви се свиѓа интериерот, а? Тука имате спавна соба. Купател кој е многу, многу големо, како што гледате. И многу, многу интересно. Значи, многу интересно е направено, тука е кујната. И многу, многу е убаво направено. Е, сега, во овие куќи се повторуваат интериерите, али како што гледате не и овде. Добро, ова не е толку заhtevna куќа, ова е мини куќичка, да речеме. Али доста е кул, луѓе мои, доста е кул. Е, овие се сите исти куќи како што гледате. Оваа не, оваа е многу поразлична како што гледате. Сам доста, доста е. Значи, ете, луѓе, тоа е тоа што се однесува до овој мод. А сега ќе ви покажам на друго место. Е, тука гледате, оваа куќа е сосема различна како што гледате. Доста, доста е. А сега ќе ви покажам една многу интересно. Еве оваја, оваја е различна како што гледате. Така мини куќичка. Сега ќе ви покажам една доста, доста интересно место. Значи, овде, чек, овде се сосема различни. Овие се ко, ова е зграда со апартманчиња. Да, луѓе мои, да, како што гледате. И влегувате, бум! Да, луѓе мои, како што гледате, зграда со апартманчиња, имате и втори спрат, тука имате кујна и кревет, споено. Ова е ко нешто, ко некој хотел, да речеме. Многу зграда е како што гледате. Овде имате кревет, имате кујна, мислам, многу, многу модов е, јак. Да, чекам да ги отворат и другите куќи. Е, сега одиме на втори спрат, да ви покажам и таму малку. Значи, еве, некои соби се повторуваат, и така да, интересно е да истражите овде. О, види како направи овде машко веце, овде женско, најс. Супер е направено. Ете, значи, луѓе, тоа е тоа што се однесува до ова. Исто така, имате слична ствар со други. Полека, бе, ти! Да, дека истража. Значи, еве, луѓе мои. Исто, све како што гледате, све е исто. Све е исто, нема што овде да ви покажувам кога све е исто. Така да, да. Последна локација за денес која ќе посетиме, која ќе ви ја покажам. Oh, fuck! Shit! Значи, Ow! Чека. И овде се различни куќи, како што гледате. Али најинтересната куќа овде, сега ќе ви покажам. Pardon me. Е оваја. Да, луѓе мои, оваја, пошто оваја има пуно, пуно соби, како што гледате, ова е кујната. Ова е дневната, да, со телевизор, овде може да се качите на втори спрат, овде имате Една соба, овде купаќо, бога ми. Интересно купаќо, чекај, морам да го сликам, оти сакам да направам една монтажа. Многу, многу интересно купаќо, како што гледате. Добро, тука имате соба. Тука имате уште една соба, бога ми, голема соба. И тоа е тоа што се однесува до оваа куќа. И многу, многу интересно. Ако играте вие, случајно Сан Андреас, обавезно инсталирајте си го овој мод, значи модов е пре, пре, пре добар. Може ќе отворате некои нови интериери, само за сега се само овие како што гледате. Е, ова е сосема различно, ова не го знаев. Така да, да, тоа е тоа. Епа, во ред, луѓе, ако сакате, ставите поздрав.